Време на време во сезона на уписи на постдипломски правиме предавања, отворени предавања на професорите и главно зборуваат за теми со кои што се занимаваат како истражувачи, како автори. Сега ние сме полис институт, значи се занимаваме и со применети истражувања, полиси, баш полиси студии. И тоа е некој редовен дел од нашите истражувања, но за тој таа категорија на истражување тешко се наоѓа пласман во академски журнали, има, не дека нема, но потешко сепак е, сите интердисциплинарни полиња се сега полињето што допрва се отварат и се етаблираат како дисциплина, така што полиси студиите најчесто ги читаме во некој друг облик, ретко академски, ако постои тоа. Но почесто ги гледаме адаптирани за журнали на политички студии или социологија или економија, слично, секаш мора некоја адаптација да има за публикацијата да се вика академска, иако не е исклучива, како што реков. Значи, освен тоа што го работиме сите овде интердисциплинарно и применето, бидејќи во својата дефиниција институтот е првенствено посветен на применети истражувања, обштествени и хуманистички истражувања, на секој од нас не останува нашето поле академско, основното дисциплинарно поле. Здравко, политички науки, во мојот случај филозофија, Бранимир наскоро ќе ви зборува за економија, иако овде предава вовед во студии на политики. Главно за своите трудови зборуваме во овие отворени предавања и сега ја кај нас ни во институтот, па ни во земјава, никогаш немам зборувано за моите публикации. Прв пат ми се чини дека на македонски зборувам за некои од моите книги. Cut of the Real не е никогаш представена, та беше доста читана. Еден вид на критика на постструктурализам, не еден вид, критика на постструктурализам. Тоа е за Cut of the Real и се тоа ќе не доведе до оваа книга. Cut of the Real 2014 излезе во Колумбија Юниверзити Прес и се сведува на критика епистемолошка на првенствено епистемолошка, иако не исклучива, на постструктурализмот. Постструктурализмот во тој миг сум го критикувала на начин кој што ја проблематизира филозофската доследност на постструктурализмот, филозофската ограниченост, да речеме, на постструктурализмот. Според мене прелесно и пребрзо преточен во дневнополитички агитпроп на, да речеме, институциите или јавниот говор, мейнстрим јавниот говор од 90-ти наваму во англосаксонскиот свет. Иако тој проблем таму не е начнат на тој начин, критичкиот приот, удар, како да кажам, или ударци, раскопување од повеќе правци, не е насочен на политичката димензија. Тоа што не предпоставам дека еден ден ќе се проблематизира феноменот на идентитетска политика или слично. Онтолошки и епистемолошки ги барав недоследностите, проблемите во постструктурализмот. И особено во делот на родови студии, родова теорија, што беше и логично, затоа што во 90-ти, во идентитетската политика и во политичката филозофија која се темели на
постструктурализам и произведува идентитетска една филозофска подлога за идентитетска политика. Во најголем дел авторитетните идеи беа развиени од страна на феминистички филозофи во рамки на родова теорија, така што целиот концепт е на конструктивизам, идентитетот како конструкт. Највлијателно, не дека немаше и други студии, не знам, имаше културни студии, како дел од политички студии или слично, но највлијателно беше изведен во рамки на феминистичка филозофија и во рамки на родова теорија. Односно, од страна на Джудит Батлер и други авторитетни толкувачи на Мишел Фуко. Значи, тој има своја апроприација во други дисциплини, но филозофски е најтемелната разработка која што после земена речи си по автоматизам да се применува и во други дисциплини е изведена таму. Мислам дека денес нема сомневање дека најавторитетниот толкувач и преземач не во смисла на нели преземање нешто туѓе што не ти припаѓа, туку преобмислувач, толкувач на Фуко денес, на денешницата, е Джудит Батлер. И сметајќи дека ова е филозофски проблематично и од аспект на феминистички интереси, женски интереси, наречете ги, па и родови, иако пред се од аспект на жените, значи пред се од позиција на феминистички филозоф, во тој миг тоа ситуирање како феминист, а не како родов теоретичар ми беше важно, беше проблематизирана самата подлога на постструктурализмот. Ако постструктурализмот се темели на едно комплетно сузбивање на релевантноста на поимот реално, прогласување на реалното како на како реликт на една стара метафизичка епоха која што филозофијата ја надминала, во таа книга која коинцидираше сосема случајно со појавата на спекулативниот реализам, се прави една рехабилитација на реалното, се прави еден обид да се воспостави реализам, кој ги зема во обзир сите критики, резерви и така натаму, кои се родиле во филозофијата по појавата на структурализмот, по појавата на Витгенштајн, по лингвистичкиот пресврт во филозофијата, по појавата на постструктурализмот. Сето тоа земено во обзир, книгата оди до лимитите, како да кажам, на постструктурализмот и дојде до точка кај што може да го рехабилитира реалното без да западне во старите метафизички рамки на и замки на реализмот. Не е ни кантовски реализам и слично. Некако преку презентација на оваа книга може ќе доложиш за што станува збор, инаку предолго ќе зборувам за таа книга. Само уште да кажам дека создавањето, значи пишувањето на таа книга, првите чаптери беа објавени 2006, буквално истата година кога се случи објавата на манифестот на спекулативниот реализам, кој што е веројатно во моментот најпопуларниот правец во филозофија, затоа што постструктурализмот веќе се доживува како нешто што полека-полека се надминува со новите форми на реализам и новите форми на материализам. И во таа смисла спекулативниот реализам е веројатно најглијателен. Таа книга Cut of the Real е често пати подведувана под спекулативен реализам, обработувана како таква, во рецензии, во журнали и слично. Јас не би рекла дека спаѓа таму, но коинцидира со тој бран.
Тој бран на спекулативен реализам во себе содржи четири мислители, од кои што еден се вика Ари Брасие, кој е ученик на Франсуа Ларуел. Ари Брасие е моментално еден од најчитаните филозофи, млади, ако што тоа се води под млад, на денешницата, познат е како филозоф, познат е и во популярна култура. Например, цитиран е од авторот на True Detective како филозофска инспирација негова. Тоа малце вака тривија за Рей како влезе и во популярната култура, но овде е важен дека во спекулативниот реализам тој влегува како Ларуеловец. Ларуеловец кој што се обидува да го спои Ларуел со аналитичка филозофија. Па оди кон елиминативистички материализам. Значи се случува веќе некаков опит да се воспостави и онтолошка база за тој нов реализам, кој ќе кореспондира подобро со науката. Значи тоа е исто една карактеристика на спекулативниот реализам. Тоа што го прави Франсуа Ларуел, кој е еден од влијанијата врз Ари Брасие, е значи не антифилозофија, туку не филозофија, нон филозофи. На француски нон филозофи е преведено на англиски. И тој третман на филозофското, тој го споредува со научниот третман на својот предмет на истражување. Свој, кој да е тој предмет на истражување, која и да е таа наука. Значи, зашто стана збор? За две генерализации. Филозофијата е генерализирана и науката е генерализирана. Тоа често му се префрла на Ларуел, таа генерализација, иако тој објаснува дека не стана збор за генерализација, туку за радикализација на концептот. Тој оперира се на постапка која што му е преземена од Маркс и од Алтесер. Тоа е барање на детерминантата, детерминантата е во крајна инстанца или одредница во determination, определба во крајна инстанца. Определбата во крајна инстанца во случајот на филозофијата и во случајот на науката според него се сведува на гест, тој го нарекува гест или постура, поставеност на мислата. Која што тој не негира дека имате цело стебло на различни филозофии, различни периоди кон прашања, дека имате цела една историја и така натаму која што е комплетно хетерогена, дека има разнородност внатре во филозофијата, тој не го негира тоа. Тој прави една, значи, оди до една радикализација на концептот, односно пристига до таа детерминација во крајна инстанца и вика секој тип на мисла која што се заснува на следниот гест или постура на мислата, така ја вика, поставеност на мислата е филозофија. А кој е тој гест? Свртеност кон сам себе, поставување на мислата на самата себе, самодоволност на мислата, огледалење на мислата во самата себе. Ова веројатно веќе ве потсеќа на некого, на Маркс, нели? Критиката на самодоволноста на филозофијата и императивот филозофијата да ѝ се подчини на праксата, односно на стварното или реалното. Кое што Маркс многу ретко го вика и во изворите на германски и во англиските преводи материјално, многу почесто го користи физичко, реално и
слично. Затоа реков подчинување на реалното. Во вас Маркс некако не остава така со тој предлог да му се подчиниме на стварното, но не ни дава алатки, не не вади надвор од дилемите од каде сме сигурни дека мислата не се рефлектира сама себе, дека не рефлектира друга мисла, или мислата не е подчинета на мисла, туку на реалното. Конечно, како го преведуваме реалното во мислата и како не станува веќе самото мисла во мигот која мислата му се подчинила, сите тие прашања Маркс ни предлага да му се подчиниме на стварното или праксисот, но сите тие прашања не ги одговара, не нуди одговор. Не нуди според мене филозофски одговор на тие прашања, но самата пракса на неговото дело, изведбата на капиталот, начинот на кој што е напишан капиталот и другите трудови, но пред се капиталот како е изведен, со една макотрпна прво емпириска анализа, описна, една исцрпна дескриптивност која што станала, значи, до тој степен доследна и исцрпна што сама нуди некаков образец, што би рекол Витгенштајн, маштаб, образ на стварноста, и тогаш од тој миг натаму Маркс влече абстракции, влече равенки, влече формули и влече абстрактни концепти со кои што оперира. Значи, тие абстракции се родени од најконкретното можно. И во таа смисла, Маркс преку примерот на своето дело дава одговор на тие прашања. Но тие прашања остануваат далеко. Значи, како знаеме дека мислата стварно му се подредила на стварното, дека веќе не е подредена на некаков концепт за стварното. Оруел, значи, самиот се има наречено себе си син на Маркс, ако не е само на Маркс, и на Ниче, и на Делезе, но оваа декларација има направена, дека е син следбеник на Маркс, и самиот признава дека одредени концепти или прашања со се обсесијата да се излезе надвор од филозофијата, но да не се напушти филозофијата како таква или да не се фрли на некакво буниште на историјата, таа желба марксовска ја има наследено и самиот Оруел. Тоа што предлага да го направиме со филозофијата и на тој начин тврди дека можеме да му се подчиниме на праксисот и на стварното без да произведуваме филозофија, тој начин го нарекува, тој приот, значи, кон предметот на филозофското истражување, го нарекува научен, предлага мислата да прави една мимеса, подражавање на постурата на мисла која што е карактеристична за науката, а таа постура е спротивна од она што ви го кажав за филозофијата. Самодоволноста, огледалењето или, како што го вика он, decisionism, така е преведено на англиски. Филозофијата пати од тоа decisionism. Јас ќе решам што е стварноста. И после, во однос на овој постулат, се друго се деривира, се објаснува и се тестира визави тоа, не знам, дека е иманенција, дека е експресија, дека е дизајн, што и да е, некаква суштина и така натаму. Значи, да се излезе надвор од тоа и да се третира предметот на истражување кој што тој го вика трансцендентален материјал. Концептите, идеите, мислите, тезите што ги ноѓеме во филозофија се за него материјал. Тој трансцендентален материјал
тој предлага да го третираме на начин на кој што науката го третира својот предмет на истражување. Е, тој однос е, како што вели, тој однос на унилатералност. Унилатералност која што е афирмирана од страна на мислата. За разлика од филозофијата, која се труди да произведе знаење, која што е од таква категорија, што ќе изразува суштината на истражувањето, на предметот на истражување, ќе се слее со самата суштина на истражувањето, ќе станат едно мислата и стварното. Тој тврди тоа дека е претензијата на филозофијата и дека почнува уште од Грција со концептот на битие или тоон. За разлика од таа претенциозност, науката, тој вели, е многу поскромна. Науката се обидува да ја опише со тие зборови, како што вели, стварноста на унилатерален начин. На некој начин науката се, значи, има две метафизички предпоставки како ќе се третира стварност. Во таа смисла и науката има своја метафизичка позиција. Филозофијата претендира мислата да ја проголта стварноста и да произведе стварност повисока од стварноста, пошто обичната стварност ваква без смисла е банална, ништо што е тоа ако нема смисла, само стварност. За разлика од тоа, науката се задоволува дека стварноста може да стварно само стварност, току може да е комплетно безсмислена. Самиот концепт на стварност најпосле е безсмислен, реално или не, има некаква надворешност, екстериоритет, кој што се обидува да го опише како функционира, за да го припитоми за човечкото суштество полесно да екзистира во своето опружување, да има некакво чувство на контрола кон таа надворешност, која што се вика стварност. Значи, се задоволува со тоа што ќе опише како ќе функционира, како функционираат нештата, ќе најде објаснување, не знам како функционираат планетите, како функционира томот и така натаму, на ниво на опис, на ниво на пресметка која што би дала предикција, во таа смисла контрола, но не отвара прашање што е суштината и вистината за атомот. И не претендира дека има вистина на атомот. Така е како што е. Значи, самата идеја, конечно, за вистина на нештата, што е тоа, the truth, la vérité, како сакате, кажете го, во филозофска смисла, тоа е еден атавизам уште од постмитолошките времена, не од античка филозофија, кога се сметало дека мислата може да ја усоврши стварноста, која што таква каква што е, нели, банална и бесмислена. Значи, тој брак и слеаност на мислата и предметот на истражување е својство на филозофијата. Науката, вели, дека мислата претендира кон стварноста, но истовремено афирмира дека стварното е апсолутно индиферентно кон мислата. И тоа е таа релација на унилатерална. Затоа вика тоа е релација на нерелација, нема релација меѓу предметот на истражување и мислата. Унилатерална. И таа анализа ја вика дуализа, затоа што му доаѓа од радикална афирмација на двојството. Наместо двојството да се помири со тоа што ќе произведе диалектичка синтеза или не знам што, тоа двојство не се помирува на никаков начин, туку е афирмирано на радикален начин и со тоа унилатералната мисла или дуализата стануваат синоними. И сега тоа се тие некои епистемолошки предпоставки, што ги има и во првата и во втората книга,
ова нон филозофијата во оваа смисла ви ја објаснив и контактот, врската што ја има со Маркс, таа врска за многу интерпретатори на Ларуел на прв поглед не е очигледна. Тој ја има објаснато само во едно дело посветено на Маркс, кој е излезено во 2000-та, после преведено на англиски во 2013-та. Introduction to non-Marxism. Ја го работав нормално на француски, што Ларуел го работам одамна. И сега, значи, non-Marxismот е нешто хомологно или аналогно, не знам што е по-соодветно, на нон-филозофијата. Значи, тоа е марксизам, кој предлага Ларуел да го практикуваме, кој е ослободен од филозофските наслаги, од наслагите на филозофија во Маркс и најмногу во марксизмот. Според него, диалектички материализам, концептот на диалектика. Диалектика најпосле, која не постои кај Маркс, туку постојат контрадикции и слично, се производ, концепти кои што се производ на некакво марксистичко наследство на мисла, но не и нешто што директно произлегува од делото на Маркс. И сега да стигнеме до анималното и пред тоа ќе се подсетиме на она на физикализмот, физикалното кое што го спомнав пред малку и статусот на реалното. Чи ние го нарекуваме Маркс материалист, Маркс и е материалист, но значи не е погрешно да кажеме дека е материалист. Ја самата се подпишувам под таа материалистичка традиција на Маркс, сметам дека Ларуел може да се стави во функција на Маркс и дека неговиот реализам е совршено компатибилен со материализмот на Маркс и продолжувам тоа да го викам материализам, но интересно е, како што реков, во самите списи на Маркс од докторатот, од докторската теза за Епикур до филозофските, например, критика на германскиот идеализам, до Капитал, буквално во сите дела, онаму каде што би очекувала да се јави поемот материјално или материализам, се јавува поемот на реално и физичко. Многу често. Не многу често, практично редовно. Мислам дека на двај неколку местенца сум го нашла поемот на материализам употребен од Маркс. Зошто? Затоа што го проблематизира во два текста, текстови и двата посветени на Фойербах, во две различни книги, го проблематизира материализмот во тој миг кога се појавува, кога е предничен од Фойербах, како извртена ракавица на идеализмот. Тврди дека филозофскиот материализам е повторно еден вид на идеализам. И ако го прочитате повнимателно, сваќате дека тој идеализам се сведува на идеализам затоа што има премногу филозофија во него. Фактот дека има премногу филозофија е веќе причина што материализмот може од таа епоха, ја мислам и до ден денес, филозофскиот материализам, дека може да се сведе на еден вид на идеализам. Односно, тој го лоцира истиот проблем, како е Ларуел, на самодоволност на мислата, едно огледање на мислата, кое што не знае да се подчини и да допушти да биде формирано од крајно невозвишеното, вулгарно, бесмислено, стварно.
ќе доби експликација, но таа експликација не е смисла во смисла на во филозофска смисла, во purpose, во смисла на зошто, со која цел нештото постои и е такво. Се што детектира филозофски како проблем во тој тип на материализам и во филозофијата како таква, и заради тоа е, има резерви и кон филозофскиот материализам, е известен третман на материјалното, односно третман на стварното и физичкото, често и на телесното. Едно подценување на физичкото или материјалното, на кое што не му е придодадена смисла. Таа смисла често се вика вредност. Значи, самото припишување на вредност и сливање на материјалното со вредноста е веќе истовремено филозофски акт, но и капиталистички акт. Тој брак на вредноста и материјалното. Значи, според мене дури и таа поделба на вишок вредност и употребна вредност е непотребна, може да се колабира едноставно во вредност. И ако ги читаме филозофските текстови кај Маркс, гледаме дека тука е проблемот. За жал не можам тие цитати, ги неам овде, со МЦМ формулата, МЦМ прайм, слично на кој начин ги анализира, за да видите дека во еден миг вика М води кон М. Значи, се сведува на тавтологија. Вредноста функционира на принцип на тавтологија. Следно го објаснува. Ајде да више која спомна формулата, така ќе се илустрира зашто стана збор во книгата и на кој начин анималното и животинското функционираат во книгата, во анализата. Друга следно, имате пари, мани, значи абстракцијата, комодити, кој што е предмет, кој има и употребна и вишок вредност, така, и пак имате вредност, мани, МЦМ. И вика се, тоа води до М прайм, дели, до, со се вишокот. Формулата е таа. И после следи цитат и објасна, и вика, значи, парадоксот на капиталот кој е? И со тоа не е само парадокс, туку и бесмисленост всушност на капиталот. И како тој оди контра логиката на стварноста и на природното, кое што тој постојано го рехабилитира. Природата е централен поем, не само во раните дела. Природата се јавува и во Грундриса како централен поем. Во манифестот комунистички вика дека измирувањето со природата е реализација на човечката природа. Така што со формулава тој е објаснува како одењето против природното и физичкото и стварното ја обесмислува логиката на капиталот. Но тоа што го нотирам јас со помош на Ларуел е дека тоа исто така е логиката на филозофијата, значи чистата вредност, смислата. И сега вика, имаме мани, комодити мани, добро, тоа ви го опишав. И сега, како стигаме до тој вишок, M prime, со вишокот вредност во комодити. И сега вика, ако комодити, употребниот дел, значи, од комодити, употребната вредност, да тргнеме всушност категоријата на вредност, од употребна вредност. Ако материјалното, капиталот, кој што е инаку во неговата природа е да се акцелерира, постојано да се забрзува, да се забрзува, до недоглед, за да произведува вишок, вишок и вишок вредност, тој има за цел оваа фаза со комодити да ја забрза, што е можно повеќе. Вика за на крај да ја елидира комплетно и да ја снема. И вика, совршената формула всушност на капиталот би било MM. Мани, мани, мани. Значи,
комплетно можеш да го извадиш, евакуираш средниот дел, кој содржи материалност у себе. И вика, што е тука парадоксот? И интересно е дека една родова или патриархалистичка метафора користи за да го објасни. Вика, за значи капиталот да стане капитал, треба да добиете вишок на крај. Вика, тоа е, вика, како синот да го родил таткото. Значи, вишокот од тие 110 фунти, тие 10 фунти, зашто не е капитал ако нема добивка, тие 10 фунти вишокот прават тоа првиот мани од формулата да биде воопшто капитал. И значи, реверсна е логиката. Тоа што можеме да го констатираме со помош на Ларуел е дека капитализмот, значи капиталот, репродукцијата на вредност во смисла на капитал е всушност тавтологија. Истото е исто, масава е маса, значи комплетна самодоволност на мислата, значи автореферентност, она што е во сршта на филозофското, што би рекол Ларуел, и тука совршено тие се совпаѓаат. Економијата на мислата, на капиталот и на филозофијата од потполно иста природа. Во таа смисла, но тоа е невозможно, значи таа логика да оперира е невозможно без една првична метафизичка предпоставка. Дека има дихотомија меѓу идеја или мисла, како сакате да кажете, и физичкото или материјалното. Физичкото и материјалното и во филозофијата и во капиталот е комплетно ставено во функција на произведување на тој огледален, самодоволен свет. Бесмислен, затоа што не знаете кому му служи и кој живее во тој свет на чиста вредност. Истото важи и за филозофијата, истото важи и за капиталот. И сега, за да се случи еден совршен, Ник Ландовски, супер акцелериран капитал, а со тоа и произведувате аналог на филозофска мисла, што е пост-хуманизмот на Ник Ланд, значи, таков концепт на економија, која што е исто и когнитивна економија, да произведете, треба да препоставите дека тоа што е физичко, тоа што е материјално и тоа што е анимално, нема друга сврха, смисла или значење, освен да биде вложено во произведување вредности. Ајде, ќе ги наричаме вредност. Во филозофија тоа би било смисла, идеја, суштина, што и да е, но тоа е вредност. Така еден так на колку чини ова што го лепиме на нештото. И во филозофија тоа, не мислам да извлечете суштината на нештото или сврхата на нештото, е да извлечете вредноста на нештото. Затоа слободно можеме да зборуваме за ист тип на тавтологија, само произведувачка вредност. За тоа да се случи, треба да материјалното да е третирано на таков начин што треба да предпоставиме дека треба комплетно да согори една комбасчен, тотална да се случи на се што е физичко или материјално за да се произведе чиста вредност. Значи, интересно, Ник Ланд во една книга која што е супер напишана, ќе се заљубите ако во неговиот стил, Жет за анихилација, така се вика, а таму не можеш ни да ги предпоставиш филозофските консеквенции на сето тоа, тој го обработува таму и Маркс, што е изненадувачки, како ничанец. И многу често вика,
младиот лант и стариот лант не е тоа исто, кога беше млад беше левичар, не, исто е. Истата фасцинација од анихилација на се што е физичко, физиолошко, телесно, материјално, презир. Соматофобија би се рекло. Што е карактеристика на грчката филозофија? Е, за тоа комплетно истрошување на материјалното за да се произведе чиста вредност, да се случи, вие треба некако да го позиционирате материјалното, да кажете која му е смислата на оваа планета, во овој универзум, што е реалното според вас. И ако кажете дека реалното во таа смисла на материјално, физиолошко и сето тоа, значи таа ортодоксно марксовска или ларуиловска или лакановска исто, и кај Лакан се сведа на материјално, реалното. Значи, ако кажете дека тоа е тука само за да произведува вредност, да биде претворено во вредност, само по себе ништо не значи, хиерархиски, бесмислено, според тоа ништо не значи, исто ко да го нема. Тоа е многу интересно. Ако е бесмислено, го третираме исто ко да го нема. Тоа исто е известна метафизичка позиција. Зашто само нештото што имаат смисла ги има? Кој рекол дека тоа што го има може да биде, не може да биде бесмислено? Значи, тоа е веќе првото филозофско калемење, дека зашто е тука, зашто постои на овој свет, што му е смислата? Па може нема никаква смисла. Тоа е едно. Друго, прогласувањето дека затоа што е бесмислено исто како да го нема или можеме да го третираме како да го нема, не ја овозможува комплетна негова експлоатација. И сега, таа експлоатација не доведува не само до подценувачки однос на се што е животинско и живо и може да страда, и тука го вклучувам и човекот, на дехуманизација на луѓето. Ден куп луѓе на планетата кои што се беспоштедно експлоатирани, се експлоатирани затоа што се дехуманизирани. Во очите на нивниот експлоататор тие се животни. Заради тоа може да бидат експлоатирани. Но и од друга гледна точка, например, гледна точка на современи науки, човекот е едно од животинскиот свет, припадник на животинскиот свет. Исто така е животно според современата биологија, например, и други науки. Мислам, денес е она депласирано да во науките, екзактните науки или природните науки, да се прави дистинкција меѓу човекот и другите животни. Баш е третирано како се користи често human and non-human animals во научна литература. Ваква еволутивна биологија, ајде, нормална, дури и во когнитивна психологија се користи. Трудови, ако земете, ова експерименти, human and non-human animals се користи најнормално. Значи, за тие human и non-human animals, се едно дали се non-human затоа што некој ги дехуманизирал како политички чин, или просто, еве, ние избираме да ги наречеме така, согласувајќи се со современата наука, освен нивната експлоатација и нивната инструментализација за произведување вредност, се случува инструментализација и на се друго што е само физиолошко, само материјално, така што тука влегуваат тони фрлена храна, милиони напуштени домови затоа што немаат вредност веќе на пазар. Значи имате парадокс, луѓе што живеат на улици и празни згради. Зошто? Таа зграда не постои. Зошто не постои? Затоа што нема вредност на пазарот. И никој не живее во таа зграда. Значи, што значи тоа? Дека вредноста е тоа што владее над обичното само материјално или физиолошко. И од тука доаѓа зборот холокауст, со тоа имав проблеми да го објаснам. Многу го сватија како метафора на еврејскиот холокауст. Не е употребен во таа смисла, употребен е во смисла на
старогрчки религиски ритуал. Има тип на жртвување кој што се вика Холокаустос, од таму е изведен зборот Холокауст. И тој значи комплетно спалување на животното. Животното комплетно се спалува и согорува во ритуали кои што се посветени на олимписките богови. Олимписките богови се богови на умот, разумот, знаењето, светлото. За да чистиот дух, за да добиете чист дух, смисла, рационалност, треба да го изгорите комплетно животното. Постои друг тип на жртвување во античка Грција, но то и тие ритуали, само тоа да го кажам, се секогаш со нож и ги, значи има алатка, алатката е нож, оружје и ги изведуваат мажи, секогаш по дефиниција. Дури и во Рим, кај што имате и жени свештенички, пак самото жртвување го изведува маж. Во античка Грција, ритуалите посветени на хтонските богови, значи на боговите на смртта, на мртвите и близките, мртви, ги изведуваат жени по правило и никогаш нема убивање на животно, нема спалување на животно, тие се викаат енагизмата, и се сведуваат на истурање течности, то што ние го имаме сега во православието, носење на гроб, јаткасте плодови, истурање вино и слично, тоа не е од античка Грција. Од дионизиските и другите ритуали на хтонските божества. И тука е символиката, не е само символика, тоа е некакво историско исходиште. Ако, како што вика Ларуел, филозофијата не е универзална. Не мораш нужно да ја најдеш на некоја друга планета или во некоја друга цивилизација. Филозофијата е грчки производ, така како вика грчко-јудејски производ, со други зборови еврејски, европски производ. Сака да кажа, има историски корени. Не ни мора вечно да постои. Е форма на мисла која што е изродила одредена цивилизација. Ако таа греко-јудеска историја на мисла е навистина историски условена, не лебди негде по универзумот и сегде е можна, туку е втемелена во конкретно место и време, значи е историски кондиционирана, тогаш самата историја на мисла има врска. Историјатот кој предходи нараѓањето на филозофијата. Значи, фактот дека филозофијата има врска со религија, фактот дека филозофијата има врска со митолошкото и постмитолошкото, може да е конкретно поврзан, да има конкретна условеност во овој третман на животното и практиката на Холокауст на животното како извор на светло, на светла, рационална, разумна мисла и слично. Има и друга исто материалистичка, ја би рекла, интерпретација, Жан-Пьер Вернаније понудено на исходиштето на грчката филозофија во една книгичка мала се јеме кај нас потекло на грчката мисла, кај што објаснува дека филозофијата е производ на логосот, а логосот е политички производ, односно производ на функционирањето на грчкиот полис. Начинот на кој што полисот доаѓал до решение, се обмислил сам себе и таа диалектика, во грчка смисла на зборот, размена на мисли, е во основа логос, и тој логос служи како модел за развој на филозофијата. Значи, повторно нешто што е историски и материалистички погледнато како еден так извор кој што е контингенција, мислам, не е некоја суштина, нема некоја многу голема причина
или сврха да се појави во обликот во кој што се појавува, значи може да биде просто производна една историска констелација. Ето, во Грција полисот функционирал така, производ логос, логос одводи до филозофија. Исто ја би рекла дека религиската практика која што е отсликана после во некои основни постулати на постмитолошката и филозофската мисла и централноста на концептот на Холокауст е нешто што ја организира исто така економијата на филозофската мисла европска, западна, грчко-јудејска, како сакате, која што само добива своја кулминација во капитализмот. Да сме немале среден век христијанство и сите тие процеси кои што го имат забавено оно што е било својствено на филозофската мисла и нужно водело кон капитализам, мислам дека и со капитализмот многу побрзо ќе сме се соочеле, а како што Силвија Федеричи во својата книга Вештергата Калеман посочува, капитализмот во некои своји таму раштркани не глобално организирани форми се јавува веќе на самиот крај на 11-12 век, така што и не е толкав скокот и разликата временска меѓу ерата на рационализмот, грчко-римски, христијанството помеѓу и потоа просветителството и модерната филозофија. Конечно, модерната филозофија на некој начин преку теологијата после е осамостоена со Декарт и Спиноза и останатите, дури предходи на капитализмот. Значи, тука не е тврдењето дека едното го изродило другото историски, диахрониски, аргументот не е диахрониски, аргументот е дека една структурна или структуралистичка анализа ни овозможува да видиме дека има ист тип на економија на мисла кој што се базира на иста метафизичка предпоставка, а тоа е третманот на материјалното, физичкото и реалното кое што се ја објаснив. И според мене тоа што Маркс, мислам дека го предлага, не мислам јасно не на сите дека тоа го предлага, тоа е надминување на таквиот третман на материјалното, природното, анималното, физичкото и слично. Ако Маркс не предлага поинаков третман на таа категорија, ако не предлага во најмала рака да нема хиерархија меѓу едното и другото, всушност тој ни предлага комплетен реверсал, тој ни предлага дека материјалното е пред се друго. Маркс ни предлага метафизички противодговор, метафизичка корекција. Со други зборови, Маркс на некој начин не се откажал од метафизичкото, колку што се откажал од филозофијата. Јас би рекла истото се случува и кај Ларуел. А конечно, па и науката, дури и современата наука не негира дека е придвижена на тоа предидени метафизички прашања, само што ги третира на начин кој што не е филозофски. Според мене и третманот на жените, и третманот на анималното, на физичкото, на реалното, но и на анималното, на живото. И едновремено со ваков пресврт на метафизичките позиции. Значи, книгата е многу напорна за читање, знам дека се јавев напорна, ова е упростување. Напорна е прво затоа што има многу поглавја, кај што ова што го раскажувам се обидам да го формализирам. И тоа го правам со помош на структурализам. Мислам структурализам во смисла на лингвистичката традиција, со Сир и слично. Гледам совпадење меѓу со Сир и Витгенштајн и после тоа е поврзано со концептите на писмо, запис
и разбирањето оригинално на концептот компјутинг кај Алан Туринг, кај што се и тука воспоставам некаков некаква аналогија меѓу трите нешта. Подсетувам дека компјутинг не е абстракција, не е математика, дека е прилично материалистичка пракса и се сведува на јазик и запис и вештина на запишување и симболизирање, на конкретности. И тука се прави аналогија, значи, меѓу трите нешта, и тоа ми е возможува по пат на преце лингвистичко наследство формалистичко, да предложам некаков си формализам во оваа формула кај што се изедначени капитализмот, филозофијата и нивниот третман на анималното, и тука влегува и жената во таа материалистичка форма. Материалистичка, не е нужно физиолошка, затоа што може да ја вклучи и транс жената, доколку таа дели исти материјални услови како и биолошката жена.